10 дена откако представниците на ЗНМ, ССНМ, НИМ, СЕМ и ИКЦ официјално побараа средба со лидерите на партиите подписници на договорот од Пржино, со цел да разговараме за заставот на преговорите за медиумските реформи, досега се сретавме само со лидерот на СДСМ, господинот Зоран Заев. Средбата со председателот Ѓорги Иванов е закажана за петок, а средбата со лидерот на ДПА начелно е потврдена, меѓутоа уште немаме точен термин за средбата. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски и спикерот на собранието Трајко Велјановски го игнорират нашето барање за средба, а лидерот на ДУИ Али Ахметин извести дека бил зафатен и немал време да разговара со новинарите за медиумските реформи. Со жалење констатираме дека власта одбегнува сериозни разговори за медиумските реформи. Минимум политичка култура налага ВМРО ДПМН и спикерот Велјановски да одговараат на нашето барање за средба, каков и да биде одговорот. Граѓанските организации и партиите може да имаат различни ставови за одделни прашања, но во демократија е незамисливо тие да не разговарат. Со одбивањето на диалогот како начин за решавање на проблемите во општеството, ВМРО ДПМН и ДУИ покажуваат дека немаат демократски капацитет да се справуваат со предизвиците. Со ваквото неодговорно однесување, власта го прогласи за ништовен договорот од Пржино, каде се обврза на медиумски реформи со цел да имаме слободни и веродостојни избори. ВМРО ДПМН и ДУИ исто така заради тесно партиски интереси ја доведуваат во прашање и интеграцијата на земјата во Европската Унија. Ја повикуваме власта да ги исполни преземените обврски и да не поднесува во собрание парцијални решенија кои нема да ја подобрат состојбата со слободата на медиумите. Исто така, ја повикуваме и опозицијата да ги повлече од собраниска процедура законските измени за укинување на радиодифузната такса, се додека не се постигне партиски консензус за сите отворени прашања. Ке се спротивставиме на секој обид со козметички измени на медиумското законодавство, партиите да глумат медиумски реформи. Нашите барања остануваат исти. Забрана за владините реклами, независен јавен сервис, професионален медиумски регулатор, помали казни и обврски за приватните национални телевизии, како и поотворени јавни институции. Со вакво статус-кво и игнорирање на реформата на медиумите, која треба да почне пред изборите во јуни, нема да се исполни условот за слободни и кредибилни избори.